Почитувани мои сограѓани, мои Ѓорчепетровци, уште една година замина во предворјето на историјата. Таму ќе чека да се отворат вратите на вечноста, за навек да биде дел од нашите сеќавања. Во прегратките на еон ќе сведочи за она што го направивме во 2013 година. Знаеме како и што треба за нас и нашите деца, за иднината на нас, Ѓорчепетровци. Сите ваши идеи и предлози ги реализиравме, градевме и ќе градиме. Почитувани мои сограѓани, во годинава што измина изградивме 11 километри нови улици и патишта во руралниот и 9,5 километри во урбаниот дел. Инсталиравме нови 20 километри водоводна мрежа. Нашите најмили растат во новата градинка Пампурче. Новото училиште во Хром е место каде што првачињата ги направија првите чекори кон животните сознанија. Новите спортски терени се уште еден благодет кој ќе можат да го користат сите граѓани на општината Ѓорче Петров. Горд сум што успеавме да направиме дела по кои ќе не препознаваат сегашните и идни генерации. Има уште многу проекти што со гордост ќе ги споменуваме како наше заедничко дело. Брзиот напредок и се што е направено во нашата општина е нашата лична карта по која почнаа да не препознаваат, но и да не почитуваат. Во минатото тоа го правевме заедно со Владата на Република Македонија, градот Скопје, моите соработници и вие, граѓаните. Ми помагавте да го реализирам заедничкиот сон што се вика поубаво Ѓорче Петров. Така ќе биде и во иднина. Сплотени да им се радуваме на нашите резултати. Почитувани Ѓорчепетровци, дозволете ми во свое име, во името на Советот на општината и вработените, да ви се заблагодарам за поддршката и да ви посакам новата 2014 да ја дочекате со оние што најмногу ги сакате, оние за кои постоите и кои се ваша вечна инспирација, со вашите најмили и најблиски. Соништата да си ги остварите, домовите да ви бидат исполнети со изобилство и смеа, а портите секогаш отворени за пријатели и добри луѓе. Среќни новогодишни и божични празници.